Ja sam Dašmir Jusufi, profesor во Обшинското средно училиште Природ Бари Линдја Житоше, а воедно и координатор за МИО проекти за реализирање во рамките на тоа училиште. Денеска како цел ние реализација на втора активност заедничка со училиштето Ордеш Опела од Прилеп. Едната ја реализиравме пред месец и нешто дена. Сега ја имаме втората активност, која што како тема е традиционалните јадења на националностите. Пошто во нашето училиште се учи на албански јазик, учениците се од албанска националност, а во ова училиште се мешан состав, има и македонци и турци. Наши, како цел, не е представување на традиционалните јадења од сите националности што ги имаме и како што гледате, испадна се супер. Сите ученици беа активирани од страна на нивните ментори, координатори, што да подготват, например, и рецептот како што и еве испадна добро денеска да можат да ги представат и другите ученици да пробат од нивните подготовки да видат и да се дружат, тоа што е најбитно. А во иднина очекувам децата да имат контакт, пошто, како што ви кажав, ова не е втора активност во рамките на МИО, на грандот од МИО што го добивме од страна на МОН, а исто така и како трета активност, пошто бевме канети и како гости во ова училиште за време на 14 февруар, денот на Свети Валентин. Тогаш представуваја, учениците кажуваја поезии од различни националности и тука малце се дружеа. Веќе ова не е како трета дружба и очекувам и во иднина ова соработка да продолжим понатак. Јас сум Анита Галеска, професор во Средното општинско училиште Ордеш Опела. Денес кај нас се организира еден прекрасен и вкусен настан, а за него главни виновници се две партнер училишта во МИО проект. Тоа е нашето училиште со Ордеч Опела, а исто така е училиштето од гимназијата од Житоше, Преродба Рилиндија. Наставниците, учениците, како и нивните родители, се потрудија да приготват прекрасни јадења, убави јадења, традиционални јадења од албанската кујна, македонската, пошто нашето училиште е мултиетничко, ромската кујна, турската кујна и така натаму. Целта на овој проект е преку храната да промовираме мултикултурализам, да ги научиме младите дека да го ценат на соживот, да го ценат својот соученик, својот сосед и дека храната не спојува и во тага и во радост преку обичаите, преку културата и е главен носител и ентитет на културните обележија на еден народ или како што се вели на една убава трпеза, со убави јадења сите се помируваме, сите заедно уживаме. А така да овде нашите гости од Житоше ни донесоа нивни албански јадења, ние направивме наши јадења. Ќе ги вкусиме, тоа ни е една прекрасна убава работилница. Понатаму ќе имаме и нешто заедно ќе припремиме во пекарата. Јас сум Арзијана Исахи Палоши, доаѓам од Центарот за стручно образование и обука, но во улога на представник од Центарот за стручно во Комисијата за меѓуетничка интеграција во рамките на Министерството за образование и наука. Министерството дава преку Комисијата дава поддршка на вакви активности. Ова година за средните училишта доделени се 25 грантови. Една од тие е помеѓу овие две училишта кои што денес се овде. Целта на овие активности е зближување на учениците меѓу себе, рушење на бариерите од секаков вид на разлика, сплотување и поминување заеднички мигови, затоа што на крај сите млади имаат исти цели да имаат убав живот и среќен живот. Вака ги поддржуваме училиштата кои што се заинтересирани во рамките на самите училишта да организираат вакви активности, но и во партнерство со другите училишта, кога во рамките на училиштето наставата се реализира на еден јазик. Во овој случај, значи двете училишта наставата се реализира на
еден јазик, затоа имаме партнерство помеѓу две училишта и гледаме убави работи, здружење и постигнување на заеднички цели. Јас сум Андреја Галеска од Ордо Чапела од Прилеп. Ние тука денеска направивме еден настан со цел да се сближиме меѓу нашето училиште, меѓуетничко училиште. Тука денеска имаме храна од македонската, ромската, босанската, турската култура. Исто така денес ни се гости учениците од Житоше, од гимназијата. Тие донесоа нивната албанска традиционална храна. Храната е превкусна, ја пробавме, вкусивме, со тоа и се сближивме. Како што кажуваат, храната е оно што не сближува и ние кажува традицијата и обичаите кои ги имаме во нашата држава. Сепак сите живееме во една држава и треба да ги знаеме нашите обичаи и култура. Исто така, ова е проект, нашите училишта се партнери и ова е проект од МИОН. Учествувавме во подготовката на самите пецива и самата храна која направивме. Помогна професорите и нашите родители, исто така и родителите на учениците од Житоше. И денеска сме тука за сепак да се дружиме, да се забавуваме. Од Норово, преродба, Житоше. Се дружиме со другари, направивме добри јадење, многу се убави сите. Пита со сирење. Добро. После имаме и баклава. Супер. Наш традиционален рецепт. Така. И после има многу други вкусни јадења, како на пример имаме фли, кровни има, алва. Джомлезе. Алва, да. А још да, джомлезе. Многу е вкусно, да. Можете да ни разбирате. Ајде, ајде, ајде. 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 Ај